Монографија за селото Чифлик во близина на Кучани неодамна излезе од печат, а што се има во оваа монографија ќе ни објасни нашиот денешен гостин, авторот на оваа монографија, госпоѓа Славица Цветкова, познат литературен творец, пишува поезија, проза, драмски творби и публицистика, поранешен професор по македонски јазик и литература во Средното стручно училиште Гошо Викентијев во Кучани, член е и на литературниот клуб Купнеш, кој е составен дел на библиотеката Искра во Кучани. Добро ни дојдовте во утринската емисија Рано наутро. Благодарам на поканата да бидам гостин во вашата телевизија. Секако задоволството е и наше. Еве како што најавив и во најавата, село Чифлик, имате напишена монографија. Што ве еве мотивираше да истражувате за ова село? Па монографијата Селото Чифлик од Обштината Чешиново-Облешево е трета монографија од мојот самостоен труд за изработка на монографии за селата од оваа општина. Фактот што сите села од општината се зафатени со депопуларизација. Фактот што селата ни стареат и многу од обичаите, обредите ќе останат, ќе заминат во историјата, сакав на еден начин да ги забележам, да ги оставам за идните генерации. Покрај тоа, на теренот е присутен еден богат лексички диалектен фонд, кој што сакав да го забележам, за да може идните проучувачи на јазикот да го користат. Така, еве, колка временски период ви беше потребно за да ја напишете оваа монографија? Можеме да забележиме дека овде има многу семејства за животот на жителите во селото Чифлик. Еве, колку време работевте на оваа монографија? Па на монографијата работев, речиси, 2 години. Веднаш да кажам дека ова не е прва монографија за селото Чифлик. Ова е најновото издание. Во 1985 година, во издание на местната заедница од селото Чифлик, беше издадена монографијата Чифлик, чии автори се моите колеги Киро Герасимов и покојниот Ангел Ајтовски. Во тој период беа објавени неколку монографии за села од Кочанско, како прилог на познатата телевизиска емисија «Да се знае, да се има». Така, еве за оние гледачи кои што се уште ја немаат разгледано вашата монографија, еве накратко да ни ја објаснете содржината во неа. Што се имате разработено? Па во монографијата се обидов, значи имам една концепција, така, преку која сакам да дадам целосна слика за селата во општината и конкретно за ова село. Така. Значи, најпрво давам географски податоци. Затоа, каде е селото, значи, неговата локација, неговата клима, хидрографија, значи, тие делови што се од, интересни од делот на географијата. Потоа го објаснувам потеклото на името на селото, продолжувам понатаму со историјата на селото, значи, од најраната историја на селото до денес, ги давам и перспективите на селото. Така. Голем... Еве, се извинувам што ќе ве прекинам. Имате пишување за многу семејства од тоа село, еве, кога истражувате. Колку тие се отворени да разговараат за еве, нивниот живот? Па, интересно е тоа. Обичните луѓе се многу гостопримливи. Значи, сите врати се отворени, разговараат слободно, ми нудат информации, ми нудат стари документи, така, кои што ги сочувале од нивните предци, нудат слики преку кои ги документираат своите искажувања. Каде и да почукав, на која и врата во Чифлик, секаде најдов на срдечни луѓе да бидеме отворени. Јас ги познавам веќе 40 години, затоа што мојата матична организација, Земјоделско-индустријскиот комбинат Кочанско поле, имаше деловна единица таму и јас бев често на терен, ги бележев настаните што се случуваа во тоа село. Меѓутоа, сега стигнаа помлади генерации и имам големо задоволство што и меѓу нив стекнав така, пријатели. Така. Еве, ова монографија е навистина со богата содржина, но можете ли да ни одвоите, еве така, еден по-значаен дел за ова село?
Па ова село е многу интересно. Се до 90-те години од минатиот век миграцијата беше незначителна. Таму се случуваше да заминат само оние кои што по некоја случајност кога ќе го завршеа факултетот ќе најдеа работа во градските средини или пак поради стапување во брак. Меѓутоа, по 90-те години на минатиот век, кога се случија транзиционите процеси, голем дел од чифличани, кои се многу вредни луѓе, морам да кажам, останаа без работа, тогаш мораа да заминат на работа во другите земји. Обично, најмногу ги има во Италија. Како е населението таму? Дали повеќе преовладува повозрастна популација? Има ли млади? Па, од година на година, сите села, па и Чифлик старее. Значи, преку податоците јас што ги давам во книгата, може да се види дека и ова село, како и другите во нашата општина, стареат. Еве, според вас, што е потребно за да заживеат овие места? Па јас сметам дека во делот на стопанството треба најмногу да се инвестира, значи да никнат неколку стопански капацитети, кои што ќе ги задржат младите на своето огниште. Чифлик има убава местоположба. До него, значи, речи си, до самото село минува државниот пат А3. Значи, има добра патна комуникација со Обштинскиот центар, селото Облешево. Има патишта до Кочани, до Штип. Значи, луѓето ќе немаат потреба да го напуштаат селото, ако успеат да си обезбедат екзистенција во самото село. За сега само еден индустријски капацитет кој што акумулира повеќе работници има во селото. Тоа се конфекциите Јанитекс, ЈТД Јанитекс и ЛДК Јанитекс. А повеќето население верувам дека се занимаваат со земјоделие, така? Да, секако. Селото има претежно земјоделски карактер и во најголемиот процент жителите одгледуваат ориз. Така. По тоа е позната Кочанската котлина. Секако. Така, ете, тоа беше накратко за оваа монографија. Еве да им кажете на гледачите каде се може да ја најдат. Па монографијата ја нема во продажба, туку се дистрибуира преку местната заедница во селото Чифлик и конкретно под председателот на местната заедница во селото Чифлик, господинот Лјупчо Николов, има примероци за сите Кои сакаат да ја имаат. Така, еве ќе се надоврзаме, вие самите кажавте дека имате напишано и други две монографии. Овде е монографија за селото Кучичино, минато, сегашност и иднина, и монографија за теранци низ времето. Можеме накратко да ги објасниме, ова е навистина, еве, обемен материјал за теранци низ времето. Еве, колку време работевте пак на оваа монографија? Помалку или повеќе времето е тоа. Значи, концепцијата, јас кога започнам да работам на монографијата Теранци низ времето, си поставив концепција за монографиите. Преку истражувања во објавени публикации, преку истражувања во Државниот архив на Македонија, но најмногу работев на терен. Значи, и за оваа монографија ми беа потребни повеќе од 2 години. Интересно е за оваа монографија што јас 5 години живеев во ова село. Мојот сопруг потекнува од тоа село и ова беше еден начин да им се одолжам на теранчани за љубов што ми ја дадоа. Ете, која е убавината на теранци? За оние, за гледачите од Кочанската околина, верувам дека ја знаат, но еве нас не гледа цела Источна Македонија, па еве накратко да се подсетиме, односно да ни кажете вие што е значајно за селото Теранци. Селото Теранци е многу интересно село. Тоа е подплачковичко село и во неговиот атар има и планини, ридишта, но има и плодно поле. Одалечено од Обштинскиот центар, значи од сегашниот Обштински центар, селото Облешево е од селото Облешево е 4 километри. Има прекрасна клима. Има, богато е со вода. Има богата вегетација и има многу пријатен народ. Ето, таму каква е состојбата со животот? Дали и таму исто како во Чифлик, повеќе повозрасно население отколку млади? Секако.
Значи, помалку или повеќе сите села во ова општина се слични во тој поглед. И таму веќе доминира по старото население. И значи, таму над 45-50 години, земјоделска, и во селото нема ниту еден производствен капацитет. Тоа ги натера голем број на теранчани да заминат и да се иселат од селото. Така, еве накратко и за Кучичино, минато сегашно Стиднина, накратко да ни го објасните и ова село и односно што се содржи монографијата за него. Селото Кучичино е малку по-далечено од државниот пат А3, значи малку потешко се стасува до него. Тоа е едно по-затворено село од, за разлика од Чифлик и од Теранци. Тоа е село каде што, кога ќе влезете, ќе можете да сретнете повеќе стари куќи, затворени порти, што значи дека голем дел од жителите се иселени. Во селото има 8-годишно училиште и преку училиштето може всушност да се види намалувањето на бројот на жителите. Инаку во селото има производствен капацитет, таму работи фабриката за тули и керамиди Брегалница. Инаку во селото нема друг некој така позначаен капацитет кој што би ги задржал кучичани во самото село. Ете, овие се три ваши дела. Дали во иднина, еве, на што работите моментално? Што ќе имаме можност да видиме од вас? Па, во мојот проект е предвидено да направам монографии за сите села во општината Тешиново Облешево, доколку ме служи здравјето. Значи, планирам да продолжам со него. Во моментов ја привршувам монографијата за селото Бурилчево. При моите истражувања јас обезбедив еден побогат веќе фонд на информации, така што освен теренските истражувања, многу голем дел од работите ми се завршени и за другите села. Она не ве прашав од каде еве љубовта да истражувате за селата во нашата земја. Па јас неколку години, 20-тина години работев како новинар. Во земјоделско-индустријскиот комбинат Кочанско поле, кој покриваше дел од овие села. Во фабричките вестници немаме можност ние за истражувачко новинарство. Главно работите ги бележиме оние што се случуваат во моментот или од седниците. Љубовта кон истражувачкото новинарство кај мене беше отсекуваш присутна. Преку монографиите успеав да си ја реализирам и таа желба. Така, еве, кога сме веќе кај новинарството, можете ли да направите една споредба новинарството во тоа време и новинарството сега? Па, разликата е голема. Сметам дека порано повеќе му се веруваше на новинарството. Новинарите можеа да работат објективно. Денеска малку поголемо е влијанието на политиката во новинарството, но јас се надевам дека сепак тоа ќе си го најде своето место во општеството и повторно ќе се врати на старите релации. Така. Ете, вие сте и поранешен професор по македонски јазик. Можете ли малко еве од вашето искуство и како професор? Па јас како професор работев 8 години, значи едно кратко време. Меѓутоа за мене беше тоа беше остварување на вековната желба. Значи, јас, откако дипломирав, постојано сакав да работам како професор. Се реализирав во овие 8 години. Имам прекрасно искуство. Значи, имав соработка со учениците, што е за мене најважно. Задоволство, така. Задоволство, ми прави задоволство, но и со колегите со кои што работев во средното стручно училиште Гошо Викентиев во Коча. Така. Еве, за вас, навистина, може многу да се зборува покрај овие монографии, како што рековме, професор по македонски јазик, вие сте и член на литературниот клуб Копнеш од Кочани. Имате напишено повеќе поезија, проза, раскази. Овде ни донесовте и мал дел од нив, па ќе ве замолам, еве, накратко една поезија или што една ни песна, носите, така да ни ја изрецитирате, да ни ја изчитате. Да, јас имам објавено две збирки песни поезија и една кратки раскази. Тука донесов една песна посветена на мојата баба Јорданка, која што многу ја сакав и која што одамна веќе не е меѓу нас.
Песната носи наслов Кошула. Баба ми Йорданка не беше ленка на раци, ни монополска работничка, туку обична селска жена. А во шарениот ковчег чуваше кошула бела, недовезена и севезден ја галеше и со солзи во очите кандилата пред иконата на Свети Ѓоргија ги палеше. Кошулата беше даровна, од незиното чедо завезена да ја облече невеста љубена која ќе стане. Но тоа не се случи. Незиниот сон го прекина оружјето, оставено да убива и кога војната ќе престане. Запален оган на говедарчињата над карпите над селото, да се стоплат од есенскиот ветер што знае да каса, и силен пукот од бомба, и парче смртоносно до незиното чедо стаса. Баба ми од тогаш никому не можеше гласна насмевка да дари, ни длабока радост во срцето да сети. Години и години на своите плеки нареди, а болката по изгубеното чедо продолжи во незиното срце да седи. Баба ми одамна ја нема. Сега на небото својата керка во преградка ја гушка. А јас порака упатувам да исчезне оружјето, никому повеќе болка да не носи, никогаш повеќе ваква смрт да не коси. Навистина, прекрасно, секоја чест може да се долови една убава приказна, емотивна приказна за, како што кажа, вашата баба. Еве, што друго највеќе сакате да пишувате? Од каде црпите инспирација? Инспирација од секојдневниот живот. Значи, најмногу сакам да пишувам поезија. Пишувам и драми, кратки драми пишував додека бев во училиштето. Во училиштето работев и на училишниот весник. Еве, дали некои од вашите дела може би се објавени и на меѓународно ниво? Да. Застапена сум со мои песни во збирката Топла земја на словенечки јазик. Инаку јас имам повеќе, направено повеќе рецензии за словенечки автори, кои што се преведени во Македонија. Така, еве, што друго можеме следно да очекуваме од вас? Или што е нешто значајно за вас? А јас не сум ве прашала, а мислите дека треба тоа да го слушнат нашите гледачи? Па јас ќе продолжам да работам, се додека можам да работам. Покрај монографиите, веќе имам подготвено две збирки на поезија. Имам и повеќе кратки раскази, па доколку обезбедам средства за печатење, ќе бидат објавени. Така, еве, рекоф. Инаку, јас сум мајка, значи родител, јас сум баба и ова на три прекрасни внуки и ова книга им ја посветив. Е посветена. Така. На Николина, на Сара и Анастасија. Така, еве, јас се надвам дека ќе успеете во она што го имате замислено. Еве, како што кажавме, веќе работите на селото Борилчево. Да. Колку време веќе работите на тоа село? Па работев паралелно додека чекав да биде објавена монографијата за Чифлик, јас веќе го работев. И кога можеме еве да очекуваме? Па за 5-6 месеци. И ова монографија ќе ја види светлината на денот. Так. Јас ви многу благодарам за вашето гостување. Се надевам дека ќе истражувате уште многу и вашата љубов кон селата ќе им ја пренесите на целокупното население. Благодарам на уште еднаш на поканата. Ми беше задоволство да бидам гостин во вашето секако студио. Секако и наше задоволство. Почитувани гледачи, овде го завршуваме разговорот, овде ќе направиме една кратка музичка пауза, потоа ќе ги проследиме кратките вести за оние настани кои што беа обележе во текот на вчерашниот ден, а потоа се враќаме во студио и нормално продолжуваме со сите оние содржини кои што ги подготвивме денеска за вас.